Почитувани граѓани, имаме јасна визија и цел од наш Бутел да направиме подобро место за живеење и работење. Нудиме програма која носи просперитет и развој. Бутел заслужува стабилност и сигурност. Тоа треба да го добие. Бутелчани заслужуваат сигурна и надежна иднина за своите деца. Со мисла за подобро утро за сите граѓани, одиме напред, сложно и заеднички. Чекориме гордо и достоинствено во нашето ново утро. Имаме план и визија. Имаме јасна цел пред нас. Од наш Бутел да направиме општина по европски терк. Дозволете ми да ви ги претставам 10-те најважни проекти во мојата програма. Прво, изградба на детски градинки во населени места Свети Климент Охридски и Живко Брајковски, места кои што имаат реална потреба од вакви проекти. Второ, изградба на два ултрамодерни паркови со целосна урбана опрема, цветни површини, фонтани, детски катчиња, Wi-Fi мрежи и така натаму. Едниот помеѓу населено место Расадник и населено место Свети Климент Охридски, другиот кај поранешните отпади, кај кружниот тек. За овој проект имаме изработено визуелизација која ќе ја презентираме многу наскоро. Трето, изградба на модерен спортски комплекс во населено место Расадник. Комплекс кој ќе содржи фудбалски, кошаркарски, ракометни и тениски терени, стаза за трчање и така натаму. И за овој проект ќе има визуелизација која ќе биде презентирана наскоро. Создавање на услови за изградба на поликлиника во Бутел. Пето, изградба на улични модерни фитнес зони во секое населено место. Проект кој наскоро ќе има визуелизација. Шесто, уредување и раззеленување на кеот на реката Серава и изградба на пешачки патеки. Проект кој ќе има визуелизација. Седмо, изградба на мини баскет игралишта во секое населено место и за овој проект ќе има визуелизација. Осум, целосна реконструкција на улица Бутелска. Девет, асфалтирање на улици. Сите улички кои немаат асфалт ќе бидат асфалтирани. 10, реконструирање на пензионерските домови на територија на општина Бутел. Почитувани бутелчани, водени сме од мотото „Секогаш работа, секогаш Македонија“. Нашата работа е видлива и мерлива. Вие, граѓаните, знаете да препознаете кој работи и создава, кој може да го реализира тоа што го ветил. Одберете број 13, затоа што вие најдобро знаете во каков Бутел сакате да живеете. Ви благодарам на вниманието.